Започна новогодишното украсување во речиси сите градови од источниот дел од државата. Новогодишните украси кои од денес почнаа да се поставуваат по најфреквентните улици, треба да ја доловат, но и да ја збогатат предновогодишната атмосфера. Годинава општините нема да се расфрлаат околу новогодишните украси. Општина Штип за оваа година од буџетот за украси ќе издвои над 350.000 денари. Но ова не значи дека истите средства целосно ќе бидат потрошени. А веќе започнавме со тие активности, луѓето од општината се веќе на терен и ќе бидат опфатени пред се централното градско подрачје на почетокот, а потоа и останатите делови кои што вообичаено секоја година ги украсуваме, значи влезот на градот, потоа други важни улици во градот кои што се на прво место ударни и видливи. Оваа година имаме предвидено средства за украсување на градот, 380.000 денари. Трошење на пари за нови украси не се предвидени ниту во Виница. За оваа година е предвидено да се искористат минатогодишните украси и она што е предвидено во буџетот како мала набавка до 500 евра како надополнување на ова украсување. Инаку, традиционално секоја година доделуваме награди и подароци на службите кои што таа вечер се ангажирани во нашиот град. Годинава и Македонска Каменица ќе ги користи старите украси. Парите кои ќе се заштедат ќе бидат наменети за новогодишната прослава, која оваа општина традиционално ја организира неколку години по ред. Оваа година општина Македонска Каменица не распишуваше тендери, ниту спроведуваше јавни набавки, така да украсот ќе го користи од претходната година. Заштедените средства за украсите ќе бидат наменети за дел од програмата. И годинава ќе нема организиран дочек на градскиот плоштад во Штип.